како што кажав и во моето обраќање, како што сум кажал во неколку набрати до сега, една од обврските кои што нашата држава ја има, согласно со преговарачката рамка, усвоена од 27 земји членки на Европската Унија. Согласно со нашиот закон и устав, уставните измени се структуриран процес, во кој што работата започнува преку работа на работна група на експертско ниво, во која што работна група ќе бидат вклучени и представници на политичките партии. Веќе министерот за правда упати покана до политичките партии да делегираат свои представници во работната група, во која што веќе се поканети и врвните експерти по уставно право во државата и каде што ќе бидат изработени уставните амандмани. Потоа, дискусијата ќе биде ставена на, односно, материјалот кој што тие ќе го изработат, ќе биде ставен на расправа во обштеството, со оглед на тоа дека треба да се запознае академската заедница, деловната заедница, невладините организации, медиумите, граѓаните преко медиумите и, нормално, низ собраниска процедура за која што е потребно двотретинско мнозинство. Во рамки на работната група, која што ќе работи на експертско ниво, секој ќе може да ги даде своите идеи во однос на тоа како треба да изгледаат амандманите. Бидејќи некои политички партии излегоа со своје видување на тоа како би требало да изгледаат амандманите. Вие спомнате хрватскиот модел. Други политички партии излегоа со своје видување според некој друг модел. Трета излезе денес со своје видување според трет модел, кој што функционира во друга држава. Јас сметам дека ние имаме и македонски модел, бидејќи ние секогаш сме се бореле за македонска држава, за македонски јазик за кој што се изборивме во преговарачката рамка и во договорот Frontex, за македонски идентитет во кој што се изборивме во преговарачката рамка и сметам дека треба да продолжиме со македонски консензус, со македонска политичка волја и со македонска визија за Европска Македонија. На крајот, обврска на сите политички партии во државата е, исто како што било обврска на сите политички партии во Хрватска, кога пристапувала во Европската Унија, е да ги подржат стратешките одлуки на државата и тие да не станат предмет на дневно политичка борба. За дневно политичка борба постојат други прашања на кои што може да се разговара со политичарите, со опозицијата, помеѓу коалиционите партнери, меѓутоа ова се важни одлуки за еднината на сегашните и наидните генерации кои сакаат подобар животен стандард, сакаат врвни демократски институции, сакаат функционални услуги во своите држави, а тоа се добива кога државата ќе ги воспостави критериумите, практиките, процедурите и законите согласно со европското законодавство и нивното функционирање на начин како што функционираат во Европската Унија. И ќе повторам уште нешто. Македонските граѓани сакаат да живеат во Европска Унија. Ама сакаат да живеат во Европска Унија дома, а не да живеат во Европска Унија во туѓина, во држави кои што се членки на Европска Унија. Ви благодарам.